Драги мои, добро вечер и добре дојдовте. Не секогаш ми е драго кога емисиите ги правам строго религиозни, по мојата вера, религија, според мојата црква. Затоа што не сакам некој гледач кој не е од моја концесија, кој не е од моја вера, кој воопшто не е верник, да му биде. Но не можам јас секого да го задоволам, а моите интимни пориви се такви какви што се и понекогаш пред вакви празници едноставно инспирацијата доаѓа и појако од мене. Ја ве молам прво на сите вие кои не сте, да ми простите што ги посветувам овие емисии. Сметам дека македонските медиуми генерално на многу лош начин и многу лошо застапуваат, кога ја застапуваат религијата, сѐ се сведува на некои си, еј, ова биле адетите, она било ова, она било она и така натаму. Јас се обидувам низ некоја моја перспектива, не баш најдобро, не баш највешто, а уште помалку професионално. Но она што денеска, бидејќи ова е така наречена страсна седмица, која започнува од влегувањето од светници, влегувањето на Господ Исус Христос во Ерусалим, каде што ќе се случат најголем дел од чудата што ќе се случат, иако тие се случуваат цела година наназад, во неговата 33-та година, се исполнува словото, што значи сѐ она што било пророкувано добива значење. Со него време, простор, живеење, егзистенција добива значење. Тоа ние длабоко веруваме и не е на штета на никого, нити смее да биде. Вечерашната емисија ќе ја посветам на дедо Михаил, господин Михаил, четвртиот поглавар на Македонската православна црква и првиот поглавар кој беше понудено да биде претседател на Република Македонија. Историски јас нема да говорам нешто за него повеќе, бидејќи имам документарец, многу редок, многу стар, направен пред многу децении, и тоа е добро, да се потсетиме, бидејќи на некој начин, знаете, ние ја возобновивме Македонската православна црква 60-тите години. Ние бевме една од ретките земји која немавме своја црква. Страшно, немам оправдание, нели, укинувањето на македонската архиепископија, после, не знам, Турци, Срби, Втора светска војна, партизани, и као дури 60-тите години се свестува. Иако комунистичка револуција се случува во сите источни земји, сите цркви опстанаа. Македонската црква не постоеше до 60 и некоја, кога храбри визионери, какви такви, па и меѓу комунистите, сватија дека не може да се одбегнува и во целиот тој атеизам да се одбегнува верата, значењето на верата и значењето на црква која е олицетворение на македонскиот народ, затоа што македонскиот народ е, многу едноставно ќе го кажам, онака како што не учеа и во основно оделение, опстанал благодарејќи на Македонската православна црква. Јазик, култура и традиција, сѐ е задржано преку тоа. Негирале или верувале или не. Сеедно. Е, сега, дедо Михаил, имам една приказна која е длабоко врзана интимно со мене. Дедо Михаил, едно од две деца, роден е како Гогов. Имаше брат Боро, а он беше Методи Гогов. Боро и Методије. Бидејќи за дедо Михаел еден час ќе имате интересен стар документарец кој мислам дека дури и да го барате тешко ќе го најдете. Ќе имате прилика да го погледнете сега. Многу чуден, многу чудни. Прво да ви ги опишам браќата какви беа. Дедо Михаел беше човек со издолжено, слабо лице, јаки карактерни црти. Ако сакате со некого да ви ги споредам, можеби со Никола Тесла. Значи, образи впиени, силни истакнати очи и едно движење кое го има, значи, гестикулација, која и дедо Михаел, господин Михаел, дедо Михаел, и Боро Гогов ја има. Сега, Боро Гогов беше комунист, атеист, неверник и имаше таков светоглед. Додека брат му, Методи Гогов, подоцна дедо Михаел, нели? Кој после, нели, како монасите се откажува од световниот живот, зема име за вечноста и така натаму. Не само што бил верник, туку бил толку силен, посветен верник кој го донесе со верата, со добрината, со мудроста го доведе да стане поглавар на Македонската православна црква по осамостојувањето во посткомунистичкиот период. Боро Гогов е интересно е што ја лично се познавам со него. Како? Он беше венчален кум на мајка ми и татко ми. Татко ми Живко Илковски и мајка ми Слободанка Илковска, екс Манасиева. Многу ме фасцинираше тој човек. Он беше соработник со татко ми, работеа двајцата во фотоцентар. Татко ми беше раководител или директор, како сакате, на електроцентар, а он беше генерален директор на целиот фотоцентар. Оперативната улога ја имаше татко ми, патувања, бизнисите, ова, она, додека овој беше, нели, како веќе докажан член на Комунистичката партија, да се внимава, нели, да ја раководи компанија, фирмата, ОЗТ-то и така. Кога ќе отидев кај него, а живееше на крстосницата, карши Нова Македонија, високата зграда што ја шараше овој Жириновски, наш папагалка ја праеше, во таа зграда живееше, таму мали станчиња, и станот му беше посебно уреден. Кога ќе отидев кај него, како дете, бидејќи немаше кај да се иде. Најголема радост негде каде имаш кај другарче, кај некого на гости, и ова беше единствен човек возрасен кај кој можев да одам на гости, освен дедо ми, чичко ми, така натаму. Значи, он како крстен кум, неговата сопруга, која во моментов не можам да се сетам, на Боро Гогов, која беше кума, ме имаат крстено и ми го дадоа моето име. Значи, ги венчаа мајка ми и татко ми, ама не во црква, туку, нели, ги регистрираа. И моето име му го дадоа на радост на татко ми, затоа што ја го носам името по дедо ми, кој починал 3 години пред да се родам јас. Трагично, тешко, мачно, болно. И да го носам сеќавањето на еден Голем човек во нашата фамилија, ајде да речам така. Кога ќе отидев кај Боро Гогов, он имаше во станот, можам да кажам, како мал музеј. Имаше разни, на пример, метални садови, да речам, од турско или македонско или што ти ја знам, па во нив монети стари, па некој стар пиштол и така натаму, и така натаму. Не знам колку деца има. Едно од детето, знам, со некои свои проблеми ме комуницираше некое време, немав што да, не бев близок ни со него, ни со ништо, затоа што рано се разделивме. Татко ми рано го загубив и годините кога си заминуваше татко ми, претходно чичко Боро си замина. Знам дека на татко ми му свртаја грб, мораше да се, беше во една ураниловка фатен, почеток на 80-тите години. Чичко Боро не успеа да го заштити. Искрено верувам дека сакал, иако никогаш не ги дозна фактите. Ја ќе си заминам од овој свет со една длабока почит и кон чичко Боро. Но знам дека татко ми многу пострада и после тоа имаше проблем здравствен, кој не го напушти до крај на животот, кој го му предизвика и таа несреќа и конечно во 2001-ва не напушти. Долго време јас не знаев дека чичко Боро, како дете, и дедо Михаил биле браќа. Интересна работа, на еден роден ден, негов, мој, дали годишница на брак на моите и што ти ја знам, чичко Боро пушеше цигара со чибук. Не верувам дека денеска повеќето помладите знаат што е чибук, ама тогаш цигарчето на такла. Виски, така, господа, господско однесување. Седнати еден до друг, сакам само карактерната особина да ви ја кажам. Значи, и двајцата беа прекрасни и добри луѓе. И ви велам, едниот комуниста и неверник, другиот најпосветен верник, Христов слуга. Седнати еден до друг, овој со цигарата, овој се седи. И му вика: „Нете, доста бе, вика, со тоа, вика, нема Господ.“ Овој ќути, вика: „Добро.“ „Што добро? Нема. Нема. Нема Господ. Џабе, џабе се лажеш, џабе лажете, демек.“ Ама на културен начин. Можеби потпивнати, појма немам. Дете бев. И овој му вика: „Добро, океј.“ Не океј. „Добро. Можеби си во право“, му вика. „А што ако не си?“ Нема да ја заборавам оваа сцена, затоа што чичко Боро, чадот од цигарата, се загледа, филмска сцена беше, се загледа, не трепкаше, ни го гледаше. Затоа што чичко Боро беше интелигентен човек. Иако беше идеолошки индоктриниран, ама не беше без свест и слеп. Таа реченица толку силно го погоди, подоцна го анализирам како дете, бидејќи ги запомнуваш моментите, погледите, се направи една тишина, не сакајќи, немаше ништо скандалозно, ама тежината на зборовите беше голема. Пазете, во време каде што крст не можеше да се види, каде што човек што се крсти не можеше да се види, каде што луѓе, ние не бевме прогоне, не беа луѓето прогонети од црква, ама, знаеш како, се криеш ако идеш у црква, тајно, селаните, можеби прост народ, ама све што е работи, нешто, граѓанство и така натаму, тоа беше скандал да отидев. Полиција те следи, дали имаш такви активности, што ти знам. И уште еднаш. Вика, нема Господ. Вика, добро. Можеби си во право. А што ако не си? Сцената на зачутување, молчење, гледање во очи, можеби трае секунда. Филмски можеби траеше 2 сата. Мене ми се чини дека остана замрзната во времето. Затоа што многу пати во животот најголемите верници никогаш не доаѓаат во сомнеж. Но ја, бидејќи сум далеку од било што, секогаш и сум се посомневувал. А што ако се лажеме? А што ако ова некоја фарса? Па што ако е? Животот сум го поминал во високи морални и етички вредности, сум верувал во љубов, во креација, во нешто возвишено. И ќе продолжам така до крајот на животот, како да е тоа така. Дали е вистина или не, ја нема да истражувам. Затоа што никому не му е дадено да ја знае вистината. Имаме сведоштва кои не се научни, математички докази и на тебе да веруваш или не. Никој нема доказ. Освен просветлените, продуховените, светителите, оние што се во судот страшен, кои ќе ни судат од светителите на судниот ден. Ја би сакал да имам такво силно духовно око и мислам дека тогаш му се отвори и на Чичко Боро тоа око, да му се засади сомнежот во сопствената комунистичка празноверие на ништожност. Име нема да навлегувам во останатите интими, како замина, што замина. Методи Гогов или господин Михаел, роден во Ново Село, Штипско, 1912 година, на 87 години се упокојува на 6 јули 1999 година. Он навивав многу за него, иако, нели, и од овие причини природно ти доаѓа да го малце повеќе сакаш или почитуваш, затоа што беше дел од мојата фамилија. Нели, брат му, кум на моите, венчален кум, а мене кум кој ме крстил. Поточно ми го дал името, не ме крстил. Јас се крстив подоцна, отидов у црква и се заветив на Бога. Да, имам флешбекови, сака се потсеќам на оние времиња, на оние мириси, на она празнило кое владееше по улиците. На оној вештачки мир кој скапо го плативме подоцна. Но кандило во тој живот ни беше господин Михаел и нему му беше понудено да биде претседател на Република Македонија. Нормално, комуњарата во Македонија, во тоа време кога го правеше веќе првите дилови со Сорос, апсолутно тоа се побуни, не дозволи. Македонскиот народ беше спремен да го прогласи за македонски Макариос. И ние ќе имавме претседател на држава, поглавар на Македонска православна црква. Имавме историска шанса да оставиме траен белег и во денешницата, и во вечноста за еден голем, голем исчекор како народ и како цивилизација. Нормално, ние Секогаш забораваме колкава е моќта на удбашко-комунистичките структури. УДБА не постои одамна, но тие структури на тој партиски, атеистички криминал владее и ден денеска со оваа држава. Понекогаш се стишува, понекогаш се крева. И не е битно тоа. Но битно е дека, жал ми е што ја пропуштивме таа шанса, но драго ми е што сум современик. Еднаш на една ноќна литургија, на едно бдение во црквата Света Петка, дедо Михаил беше седнат на тронот, отежнат од годините. И јас дојдов, се наведнав, му бакнав рака и не знам зошто, никогаш нити сум го видел, нити сум го направил тој гест. Кога му ја бакнав раката, ја допрев и со челото. Не знам, само покрена поглед, дали можеби беше изненаден затоа што можеби беше, па ја појма немам зошто го направив. Понекогаш го правам, ама само со мојот духовник. Недела сме, кога треба малце да се смириме, да се потсетиме. Ни доаѓа Велик четврток. Четврток кој ќе треба да се потсетиме на Смилковско езеро, а се надевам дека утре ќе можам да споделам и фотографија од црквата од Смилковско езеро и дознав дека конечно и крстот светна таму, затоа што е изградена на место каде што невини деца ни пострадаа, како што и за овие пости големи искушенија имаме, каде што пеесетина души ги изгубивме во најстрашни, најужасни маки, маченици. Тоа се маченици. Маченик си го заслужува преку страдањето и маката местото кај Бога, и тоа се веќе наши сведоци. Затоа да се молиме и за нивните души, оти они возвратно ќе се молат за сите нас. Ова се период кога треба да бидеме малку и тажни, но и многу радосни. Тажни за страдањата и загубите на пријателите и разделбите, но радосни затоа што тоа ќе продолжи на еден поинаков начин за веки веков, во вечност. Поим кој никој апсолутно не знае што значи. А науката го докажа. Па, фала ви на сите. А сега ве поканувам да го погледнете документарецот за господин Михаел, архиепископот наш и поглавар на Македонската православна црква, кој беше избран на 4 декември 1993 година. Повелете. Учествувам во животот на Македонската православна црква целиот свој живот, но никогаш не сум се замислувал како поглавар. Прво затоа што јас бев свештеник со семејство и никогаш не ми паѓаше на ум дека еден ден ќе станам поглавар на Македонската православна црква. Сум бил близок соработник на сите претходни поглавари, но кога дојде на мене ред, тоа ме изненади прво. Ме најде неподготвен. Јас ова своја свесност, ова свое сознание го искажав и на соборот, изборниот собор, веднаш откако падна одлуката да бидам архиепископ. Ме прашаа како се чувствувам. Реков дека сум уверен дека е Божја промисла и молитва и застапништво на Свети Климента да бидам поглавар на Македонската православна црква, да бидам еден од архиепископите на Охридската архиепископија. И тогаш искажав една мисла која се памети од многумина што го слушнаа тоа, реков: „Не се чувствувам достоен. Чувствувам дека сум најобична нула, ништо. Се ќе зависи од тоа како ќе успеам да работам, да соработувам со браќата архиереи.“ И реков дека со првиот, со единицата и една нула, ќе имам 10, 10 сили, со вториот, со двојката, 20. И само така, работејќи, сметам дека Господ ми помага и Свети Климент ми помага да можам да извршувам мојата поглаварска архиепископска должност, која е многу одговорна. Јас кога излегов да седнам на престолот на Свети Климента, целиот треперев. Треперев од сознание дека ненадејно, неподготвен, седнувам на тој престол на големиот Свети Климент и на сите македонски архиепископи охридски. И тогаш се заветував, а тоа стои во мојата проповед, во моето слово за време на интронизацијата, дека секогаш со молитва ќе ја чекам пораката на Свети Климента. И тоа го правам. Сите мои одлуки архипастирски се донесени на колена, на молитва, зашто тогаш сум само сигурен дека не грешам. Улогата на македонската црква, на македонските архиепископи во историјата била голема. Македонските охридски архиепископи го воделе овој народ, го просветувале, го христијанизирале, успевале принципите на Светото Евангелие, повелбите на Светото Евангелие да ги внедрат длабоко во нашата македонска душа и да ја оплодат И таа создавала не само црковни вредности, не само градби, икони, фрески, резби, ракописи, создавала нешто во народната душа, кое отпосле го репродуцирала она што го добила преку христијанизирањето. Без македонската црква не би имале македонска нација. Таа е блиску сврзана, тоа е една симбиоза. И ако гледаме на нашата црковна уметност, ние ќе видиме дека таму имаме црковност и националност. Ако гледаме на чисто народното творештво, на везовите, на народните приказни, народните поговорки, народните песни, ние гледаме како во тие народни умотворби се отсликува христијанската порака. Оние наши везови со толку многу крстови, со толку многу испреплетени црни и црвени конци. Тоа е душата на Македонецот. Македонецот не ја примил верата само за во црква. Таа вера што ја примил, таа е и во неговиот дом, низ векови. Таа е во текот на неговата работа, в поле, в работилница, на тие бојни полиња за опстојување. Македонецот е православен христијанин длабоко во својата душа. И има нешто специфично македонско православие. Неслучајно преку нашите црковни собори, преку нашите активности, уште за време на Народно-ослободителната борба и потоа, настојувавме да се образува, да се обнови македонска црква, да имаме оно што сме имале. Ние бевме во почетокот сосем одлучни. Сакаме наша македонска православна црква. Сакаме наши македонски владици. Сакаме наше македонско свештенство. Сакаме во животот на македонската православна црква да се гледа, да се види дека тоа е продолжување на оние славни традиции што сме ги имале во минатото. За несреќа, ние останавме најдолго, македонскиот народ останал најдолго под ропството на Отоманската империја. Се формирале балкански држави, грчка, бугарска, српска. И тие држави, понесени од мегаломанство, сакале да го зголемат оно свое, земајќи од Македонците. Србите сакале да земат од Македонци да направат Срби, Бугарите сакале да направат Бугари, Грците сакале да направат Грци. Но Македонија живеела со векови, имала свои епархии, имала свое свештенство, имала свое монаштво, имала свој живот, автентичен македонски црковен живот. Ние сме црква која со векови живеела, ние сме црква која дала христијанство, дала култура, дала писменост на сите словенски народи, вклучително и на српскиот народ. Српскиот народ, српската црква биле под јурисдикција на Охридската архиепископија повеќе од 300 години. И ако некој некому му е мајка, тогаш ние сме мајка на српската црква, а не српската црква на македонската. Јас многу пати велам, може ли ќерката да ѝ биде мајка на својата мајка. Сѐ што прави Српската црква, не го прави од ревност за преуспехот на православието, не. Преуспевањето на православието најмалку е нејзе важно. Тие сакат црквата и денес, како некогаш што ја употребувале како инструмент за посрбување, и денеска да го направат тоа. Јас многу често деновиве мислам, како замислуваат тие она што го прават, како може да се оствари тоа. Ево, тројца администратори веќе се откажаа. Сега патријархот го убедил да стане. Како замислуваат, како може да дејствува тој човек во Македонија, во македонската црква како администратор? Ние имаме канонски ред, си имаме наш устав, имаме наши правила, наши одлуки. И како сметат тие да дојдат да не водат? Како ќе не водат? Ево, претендираат на три епархии: Скопската митрополија, Злетовско-Струмичката епархија и Охридско-Битолската епархија. А ние имаме Полошко-Кумановска, имаме Повардарска епархија, имаме епархии во странство, американско-канадска, европска, австралиска. Како сметат практично тоа да го направат? Што можат тие да ни помогнат? Јас ве уверувам, во текот на сите овие години јас не прочитав ни една реченица со која изразуваат ревност за православието, само за српството. Ние не сме Срби, ние сме Македонци. Нека си ја терат својата работа таму. А ако сакат да има тука свештеници за Србите, и ние ќе го бараме истото. Ние имаме повеќе Македонци таму отколку што има тие Срби тука. И тие Срби нивни се доселени тука, не се Срби, Македонци Срби. Немаме ние Македонци Срби. Ние сме сите Македонци. А тие што дошле, можат и да си појдат. Ако не им е убаво, нека си појдат во Србија. Но ние сме навистина широки. Ние ги примаме Србите како браќа по вера. Тие многу често се членови и на нашите црковни управи. Ние имаме свештеници во Македонија кои се родом Срби, но се школувале кај нас и имаме ние доверба во нив и тие се свештеници во нашите парохии, каде има и Срби и Македонци, особено во тие делови. И ние сме многу задоволни од тие наши свештеници. За време на оние разговори што беа во Калиште, еден од учесниците на тие разговори, претставник на српската делегација, рече, после тие обемни разговори, информирања: „Па вие сте направиле многу повеќе во Македонија, отколку ние што сме направиле. И ред е, време е, најпосле да ве признаеме.“ И да ви кажам, и тоа признавање мене некогаш ми се чини малку и смешно. Јас се уверувам дека има тамо разумни луѓе кои знаат, многу добро знаат што е македонската црква, што е македонскиот народ и го знаат животот наш. Кај нас никогаш немало двоумење дека сме православни и дека може да ни се закани некаква опасност да не бидеме веќе православни. Секогаш сме биле православни и сега сме православни. И сакам да знаат сестринските православни цркви дека во Македонија православните христијани се православни, вистински православни христијани, кои живеат со векови спрема каноните на Светата православна црква и според пораките на Светото Евангелие и на нашиот христијанизатор и основач на Македонската православна црква, Свети Климент. Љубов кон човекот, љубов кон сѐ што е создадено од човекот, љубов и кон непријателот. И ние во денешно време особено сакаме ова да го увидат сестринските православни цркви, особено овие од нашето соседство. За жал, не ни признаваат црквите православни, не затоа што ние не сме достатно православни, туку затоа што сме Македонци. Ватикан за нас е веќе повеќе години црква католичка која нема претензии да не католизира, да не прави унијати. Тие имаат само еден пријателски христијански однос кон Македонската православна црква и до сега повеќе пати ни помогнале. Тие никогаш, ни во еден разговор до сега не кажале, не рекле дека имаат желба да станеме католици, да станеме унијати. Напротив, настојуваат православието свое да го пазиме, да го развиваме, а со нив да имаме само тоа екуменско отворено пријателство. Секогаш великодостојниците на Ватикан, на Римокатоличката црква, настојувале да најдат што можат да ни помогнат, во што можат да ни помогнат, но никогаш и самите не си придавале некакво значење во смисла тие да не признаат, а да бидеме призната црква. Ние тоа од нив и не го бараме. Денешната католичка црква особено ги почитува светите браќа. И ова црква која ќе се гради католичка во Охрид ќе биде посветена на светите браќа Кирил и Методиј. Тој култ на словенските просветители, учители, навистина почнува да се негува, да се култивира и во католичката црква. И мислам дека тоа е една жива врска, силна врска меѓу источната и западната црква. Поинаква е положбата на Македонската православна црква денес, кога имаме наша самостојна држава, кога имаме наша политика, кога ова е наша држава, отколку што беше додека бевме во Југославија, бивша социјалистичка Југославија. Но можам да ви кажам дека и тогаш македонските државници, и тогаш, водени од некој усет внатрешен, сознаваа дека македонската црква е државотворен принцип, државотворна сила и не ни одмагаа. Не ни даваа да вршиме чисто верски активности, но црквата како фактор ја сознаваа како голема сила. И во тој однос се бореа за правата на македонската православна црква. Но сега нашата црква чувствува дека има државата зад себе. Јас само ќе кажам дека едно само ме вознемирува. Едно ме така исполнува со мака, со тага. Гледајќи во Македонија несогласување меѓу одделни партии. Македонски партии една со друга не сакаат да се видат. И настојуваат црквата да биде припадник на една од партиите. Ние велиме тоа нема никогаш да го направиме. Ние сме црква на македонскиот народ. Добро е што има партии, само тие партии треба да имаат консенсус, да бидат согласни во оно што е најважно, да настојуваат Македонија како држава да се издигне во очите на сите наши луѓе. О братьях наших, священнице и священномонасе, и все во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Јас сум човек широк. Сакам сите што живеат народности во Македонија да се чувствуваат во нашата држава навистина како во свој дом. Но има работи кои ме загрижуваат. Има работи кои ме исполнуваат некогаш и со голема мака. Не можеме ние да дозволиме во нашата држава, во Македонија, одделни малцинства да се стават заедно со нас. Ние сме домаќините на Македонија. Тие живеат со нас. Ние имаме почитување за се што е нивно, но тие сакаат дури да се дигнат над нас. Верувајте, јас имам некогаш чувство дека имаме ние помалку права како народ, отколку што имаат тие малцинства. И мислам дека е време, време е, ако тие не можат да го сватат тоа, да им се каже од името на сите македонски партии, од македонскиот народ, дека тие треба да сватат дека оваа држава е македонска. И тие се тука затоа што ние постоиме, а ние сме готови да им ги дадеме сите права. И во Америка, и во Канада, и во Австралија, откако ние отидовме таму, меѓу нашите сонародници, нашиот човек се почувствува врзан за црквата, среќен што ја има. Години наред нашите браќа македонци оделе во тие земји, работеле, и македонската душа, длабоко религиозна, црковна, имала потреба да појде црква, имала потреба да ги празнува големите денови. Црквата за луѓето е се. Не само црква, таа е се. Она што била нашата црква за време на ропствата, особено во 19-тиот век тука во Македонија, тоа се нашите цркви во туѓина. Додека беа тука на власт комунистите, атеистите, се сметаше дека нашите цркви се клубови и ги водеа луѓе често пати нерелигиозни, нецрковни. И јас заварив една таква ситуација, да во многу цркви имаше некрстени луѓе, невенчани луѓе во управите. И ево веќе четврта година настојувам тоа да го исправиме и успеваме во тоа. Во овој период комунистички, атеистички, црквите и манастирите, многу цркви, речиси сите манастири, беа претворени во музеи и државниот фактор гледаше на црквата како на музејска вредност. Сега ни се враќаат нам сакралните споменици, црквите, манастирите, водиме борба околу тоа да ни се вратат и имотите. Тие имоти биле давани, дарувани од нашите верници, за да можат тие храмови да се одржуваат, да се украсуваат. Но, додека тие цркви беа музеи, нашиот народ беше осиромашен. Но, слава му на Бога, тоа е веќе минато кај нас. И во нашите манастири навистина се врати она побожност. И оно што е најважно за нас, најголемата радост, во неколку манастири имаме обновено монаштво, калуѓери млади. И тоа е голема радост за нас, за Македонската православна црква. Нам ни се префрлуваше и со право ни се префрлуваше дека немаме монаштво. А во Македонија со векови имало многубројно монаштво. Имало во некои манастири по 300 калуѓери, по 350 калуѓери. А денеска имаме нешто што ја радува нашата душа. Тоа е дека многу образовани млади луѓе одат во манастирите. А сме многу среќни што Господ ни го даде и најмладиот владика Наум, кој престојуваше 8 години во Света Гора, и што тој најде начин да ги собере тие луѓе во Велуса и во Водочо, тоа се два манастири, машки и женски манастир. Ако има повеќе простор, ќе има и повеќе монаси. Имаме монашки кадар и во манастирот Свети Јован Бигорски. И наша цел е тие млади луѓе, оспособени да бидат самите раководители на манастири, да се раселат по сите манастири во Македонија и да го обноват монашкиот живот во тие манастири. Наша најголема надеж е токму во нив за идниот епископски кадар. Тоа се луѓе кои ќе бидат идни владици на Македонската црква. Секој ден нивните манастири се отворени, нивните богослужби посетени и луѓето се враќаат од таму преродени и чувствуваат дека задачата на црквата е токму таја, на човекот од светот, од секојдневниот живот, да му дадат извесна утеха, извесно богатство духовно, да му ја вратат смислата на животот и да му дадат основи за еден морал кој е денеска толку многу расклатен. И јас сметам дека црквите и манастирите ќе помогнат и на нашата младина, и на нашата младина да може навистина да се ослободи од многу свои недостатоци и пороци. Барам од државата да ни дозволи да имаме вероучение во училиштата. А тоа го бараат и родителите, и самите ученици. Па и самите наставници бараат да има предмет вероучение кој ќе значи поткрепа токму на моралот, да добијат децата нешто што го нема ни во еден предмет од нивната така програма школска. Вероучението ќе ги поврзи со Бога, со возвишеното, со вечното. Вероучението ќе ги запознае со вредностите на црквата во минатото, па и денес. Црквата наша, епископите, свештенството, не треба само да чекат да дојдат луѓето в црква, да запалат свеќа, тие да си пеат тамо на свој црковнословенски јазик и младите да постојат, а отишле со желба нешто да чујат. Јас мислам дека ние треба да излегуваме од црквите, да се појавуваме и по телевизија, и по радио, и по весници, и да говориме, да чујат младите што е пораката на црквата, што давала црквата на нашите луѓе во минатото и што може сега да им даде. Јас, иако сум стар, правам сѐ што можам за да се обратам на луѓе кои не доаѓаат црква, а имаат интерес за црковната порака, за Христовата порака. Црквата беше отпишана и беше прогласена за таја која дава опиум за народот. Го опива народот духовно. А денеска ние навистина градиме цркви, тоа градиме цркви по иницијатива на самите верници. Верниците го сакаат тоа и тие цркви напредуваат. Во градот ние имаме една црква Свети Никола, таа е скоро веќе готова, ќе ја светиме скоро. Ставивме темели на оваа црква горе на Водно. И таа црква напредува, се гради. Имаме црква во близината на Скопје, Света Злата Мегленска. Луѓето сакаат да имаат свои цркви. А кога се правеше планот на Скопје, во тие години никаде црква не предвидуваа. Јас сметам дека ние се заложуваме и понатаму ќе се заложуваме да има сѐ повеќе цркви во сите населби. Светиот архиерейски синод во секоја православна црква има централно раководно место. Епископите, владиците собрани заедно на своите заседанија, ги решаваат сите проблеми во врска со животот на црквата. И свесни се дека за време на тие заседанија тие не го изразуваат само своето мислење, туку она што го дава како порака Светиот Дух. И во сите црковни собори во минатото, вселенски и помесни, се вели во почетокот на сите одлуки: „Посака Светиот Дух и ние.“ И ние чувствуваме дека Светиот Дух раководи со нас. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще. Дедо Кирил, кој веќе повеќе од 30 години владика македонски, стана владика на 32 години, е еден од потписниците на актот за обновувањето на нашата автокефалност. Долго години беше и раководител на нашите епархии во странство, во Австралија, Америка и Канада. Сега ја раководи епархијата Полошко-Кумановска. Е голем градител, голем организатор и сметам дека тој човек и денеска врши многу важна улога во нашата црква. По него е дедо Горазд и тој е повеќе од 20 години архиереј во Македонската црква, има завршено Богословски факултет во Белград. Беше владика во Штип, во Струмица, а сега е владика европски. Сите европски земји се под негово раководство. Се разбира, таа епархија уште не е уредена, но сметаме дека со помош на Светиот Синод и тоа ќе се направи. По него е дедо Петар, тој е човек кој ревнува, кој го познава црковното право, каноните и е зилот. Зилот значи човек кој со сета душа се бори за успех на Светата Црква. Тој е многу добар за тие контакти. И мислам дека е најзаслужен за доаѓањето на најмладиот наш владика од Света Гора во Македонија. Развива дејност просветна, печатарска, издавачка. И сметам дека пред него престојат уште поголеми задачи. По него полагање е Дебарско-Кичевскиот владика дедо Тимотеј, и тој е голем организатор, обновител на многу цркви и манастири, се заложува многу за издавачка дејност и многу, речиси секој месец има по една книга се печати кај него. Веднаш по ракополагање по него е дедо Стефан. Стефан Брегалнички. Тој е човек чуден, како дарба Божја, како личност, благ, тих и многу интелигентен. Тој е кај нас одговорен по просветата. Тој е редакторот на нашиот весник „Црковен живот“. И дојдовме до последниот, до најмладиот, до дедо Наума, кој повеќе пати го спомнав. Тој е вистински дар од Бога за нашата македонска православна црква. Со него добивме обновител на калугерскиот, монашкиот, манастирскиот живот. И тој се занимава со книгоиздателска дејност и е вистински учител не само на калугерите и калугерките околу себе си, но на реката посетители што секој ден влегуваат во неговите манастири. И сметам дека еден ден овие одлуки, овие наши седници, овие наши записници што ги води дедо Ратомир, ќе бидат богат историски извор за животот на нашата црква во нашето време. Би бил непотполн и неправичен ако говорам само за живите архиереи. Сакам да проговорам токму за оние кои ја заораа првата бразда во обновената автокефалност на Охридската архиепископија. Тоа се првиот архиепископ на Македонската православна црква, Доситеј, кој дојде во Македонија и се стави потполно на располагање за она што беше идеал наш, да се обнови епископатот, да имаме наши епископи. И тој претрпе големи удари од страна на Српската црква, но опстоја и остави многу. Тој е основачот на нашата богословија, тој е основачот на нашиот богословски факултет и е човекот кој не задолжи многу. И ние кога говориме за улогата на нашите владици и свештеници, на прво место го спомнуваме него. По него дојде Ангелари, човек не со високо богословско образование, но со голема ревност. И за време на своето архиепископување тој постигна многу. Беше ревносен проповедник, беше добар администратор и полагаше голема грижа за нашите цркви во прекоокеанските земји. Дедо Гаврил, Бог да го прости, беше голем интелектуалец, голем филолог и тој иницијаторот за преводот на Библијата. Тој не беше богослов, не беше теолог, но беше човек со вера и знаеше да одбере кадар со кој ќе работи. Преводот на Стариот и Новиот Завет се работеше скоро 20 години. Со голема ревност, со голем труд и мислам дека тоа е еден голем придонес негов. Освен тоа, тој е најзаслужен за отварањето на Богословскиот факултет. Кога се рече дека е кандидат за владика, тој изјави: „Нема да се согласам да бидам владика во Македонската црква, додека не се донесе одлука за основање Богословски факултет.“ И тој беше првиот декан на факултетот и покажа голема ревност и сметам дека е најзаслужен за тоа. Дедо Гаврил беше и голем градител. За негово време се изгради Соборната црква, доизгради. И тој направи некои зафати многу смели. Посака централното кубе да се издигне. Инаку беше црквата како амам. Успеа во тоа. Имаше некои скршени странични кубиња. Тој направи, сакаше тие да бидат кубиња. Иначе веќе тие ми личат на скршени минариња. Тој беше човек од акција и голем ревнител за црковното градителство. Ангела мирна, верна наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. Богословскиот факултет прославува оваа година 20 години од своето постоење. Јас сум еден од првите професори таму и уште сум професор на Богословскиот факултет и сум декан на Богословскиот факултет во моите години. Можам да ви кажам дека тој факултет постојано расте. Расте затоа што растат пред се самите предавачи, самите професори. Имаме млади професори со многу ентузијазам, со многу способности и студентите од година на година покажуваат сѐ поголеми успеси. Навистина, Богословскиот факултет има кадар и професорски и има голем број студенти кои ветуваат многу. За одбележување е дека кај нас не доаѓаат само средношколци, доаѓаат луѓе што со завршен факултет. Имаме многу со филозофски факултет, со филолошки факултет, со психологија, дури и со медицина. Луѓето сакаат да добијат прво за себе. Јас сум прашувал, зошто доаѓате тука? Девојче ќе прашувам, момче, сакаме да знаеме што е тоа верата, што е Бог, што е човечката душа, што е смисла на човековиот живот, што може црквата да му даде на современиот свет. И тие луѓе, сметам, ќе бидат многу корисни во нашиот црковен живот. Тие ги знаат проблемите на своите другари, го говорат истиот јазик што тие го говорат, ги имаат истите маки, ги имале и можат да бидат од голема корист. Пред празникот на Свети Климент имавме една така прослава мала на која говорев пред Соборната црква. Имаше многу деца. Може 300, 400, 500 беа во првите, така, наседнати. Прво на нив им се обратив. Дечиња, вие ќе бидете вистинските христијани Македонци, ако од сега почнете да го учите христијанството и да живеете според него. Овие што сега ги имаме се луѓе кои минале низ други училишта. Тие го сакаат својот народ, му го сакаат доброто, ама тие луѓе не се христијанизирани до крај. А вие што седите тука, ако продолжите да го слушате мајчиниот глас, гласот на мајката црква, ќе бидете вистински водители на овој народ, христијани православни. Се обраќам до едно, велам: ти можеш да бидеш претседател на Републиката, ама христијанин православен Македонец. На друго: ти можеш да бидеш претседател на парламентот, ти на владата, вие може да бидете професори на универзитетот, може да бидете писатели, може да бидете уметници, може да бидете политичари христијани. И тоа кога ќе стане, тогаш македонската црква ќе си го завземе своето место во животот на македонскиот народ. Навистина доживуваме црковна ренесанса. Она што станува во текот на овие последни 7 години е вистинска приказна. Приказна за тоа како еден народ кој се оддалечил од својата мајка повторно и се враќа. Многумина некрстени се крстија и се крштеваат. Многумина невенчани се венчаваат. Многумина што со години не се причестиле се исповедаат, постат и се причестуваат. Луѓето ја сакаат својата црква и празниците ги празнуваат многу радосно. Оно празнување на нашиот Велигден, на нашиот Божик, на нашето Богојавление, на сите наши празници, не е само в црква, тоа и во домовите така се прославува. Яко Твое е царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно и во веки веков. Денови јас имав мака нешто со моето уво. И еден лекар, да не одам таму, почна доаѓа, место јас да одам, тој доаѓаше. И од разговорите видов дека тој не е крстен. Има две ќерки, и тие не се крстени. Има синче, 20 месеци, и тоа не е крстено. И на крајот вели: „Јас вам ви го излекував увото, но вие ќе направите нешто за мене. Сакам и моето семејство да биде христијанизирано, православно. Во нашиот дом само мојата сопруга е крстена. Сакам и мене да ме крстите, дечињата да ми ги крстите. Сакам да не венчате нас.“ Ето тоа е она што го имаме масовно во нашиот македонски народ. За нас е тоа задача кон чие остварување работиме, но сме свесни дека не сме го уште постигнале тоа. Нам ни е потребен контакт со нашите интелектуалци, со нашата власт, со нашите парламентарци, со нашите учители во основните училишта, во средните училишта, со нашата економија, Ние сакаме, со се срце сакаме. Тоа е задача која можеби ќе ја реши некој друг поглавар и друг состав на Светиот Синод. Но уште денес чувствуваме дека имаме поддршката на нашите луѓе. Иде време и ќе дојде кога благородното дејство, благотворното дејство на Светата Црква ќе навлезе длабоко во сите пори на нашиот народен живот, на нашата власт, на нашата просвета, на нашата култура, на нашата економија и на нашата политика. И тогаш ќе дојде она што сме го имале во минатото. Потполна хармонија меѓу пораките на Светото Евангелие Христово, пораките на Светата Црква и практичниот живот на нашето општество. Тоа е наша света задача која стои пред.